Почитувани граѓани, резултатите се најдобар показател за успешните економски и меѓународни политики на СДСМ. Во нашата држава влегува најголемата странска директна инвестиција од независноста до денес, со рекорден износ од 205 милиони евра. Гигантот Јагео склучи договор за инвестиција во технолошките зони во Скопје и Штип со нови близу 4000 добро платени работни места. Станува збор за реномирана компанија која произведува економски компоненти за светски познати автомобилски брендови во телекомуникациите, медицината, зелената енергија. Ова, почитувани, е потврда. Економските политики на Ковачевски и СДСМ, членството во НАТО, почетокот на преговорите со Европската Унија донесоа стабилност и предвидлива деловна клима. Со СДСМ македонската економија успешно ја преброди глобалната енергетска криза и стана уште поатрактивна за странските инвеститори. Освен приливот на свеж капитал во македонската економија, се отвараат и нови, добро платени работни места, се воведуваат иновативни технологии. Заврши времето кога нашите работници беа промовирани како евтина работна сила, кога тоа беше пример во времето на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа, почитувани, растат и платите. Во време на светска економска криза, СДСМ ја зголеми минималната плата на 20.175 денари, додека просечната плата достигна над 34.000 денари. Неспоредливо со времето на ВМРО-ДПМНЕ, кога минималната плата беше едвај 8000 денари. Како одговорна политичка партија, ние продолжуваме со реализација на мерки и решенија што македонската економија ја прават поконкурентна. 2023 година е година за економско закрепнување и економски напредок. Ви благодарам.